Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Депонијата Буково и ова лето го труе Охридскиот регион. Општина Охрид доби 8 прочистувачи на воздух кои ќе бидат поставени во училиштата. Црвен крст Охрид не се откажува од идејата за брод амбуланта на Охридското езеро. За една година угостителските услуги во земјава поскапеле за 5%. Со минута молк Хирошима им оддаде почит на жртвите од првата атомска бомба пред 80 години. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес, по свежото утро со слаби врнежи од дожд, во текот на денот имавме претежно сончево, ветровито и потопло време со појава на локална облачност. Максималната дневна температура изнесуваше 27 степени Целзиусови. Во среда над поголем дел од стариот континент ќе доминира антициклонска атмосферска циркулација која што ќе услови претежно сончево време со појава на локална облачност и потопло со дневни температури кои што ќе бидат во пораст. Локално во крајните североисточни, северозападни и северни предели развој на нестабилност која што ќе услови нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Ќе биде ветровито и топло со дневни температури кои што ќе бидат во пораст. Во крајните источни предели слаби локални врнежи од дожд. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 25 до 36 степени. Во Македонија во четврток по свежото утро со утрински температури кои што ќе се движат во интервал од 10 до 20 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност и со благ пораст на температурите. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 25 до 35 степени. УВ индексот ќе има вредност 7. Во Охрид во четврток ќе преовладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Ќе дува до умерен североисточен ветер. Минималната температура од 15 степени, додека пак дневната ќе достигне до 28 степени. Во Охрид во петок и сабота сончево и топло време. Минималната температура од 14, односно 15 степени, додека пак дневната ќе достигне до 30, односно до 31 степен. Во Охрид во недела тропски ден ќе превладува сончево и многу топло време. Утринската температура од 16 степени, додека пак дневната ќе достигне до 33 степени. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој.
Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро лебот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менеджерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Депонијата Буково и ова лето го труе Охридскиот регион. Обидите за нејзино затрупување со земја се неуспешни поради непристапниот терен. Гаснењето со вода е неефикасно, велат од иницијативата Збогум Буково. Депонијата Буково го труе Охридскиот регион. Ѓубриштето е постојано во спалена состојба. Обидите за нејзино затрупување со земја се неуспешни поради непристапниот терен. Гаснењето со вода е неефикасно поради присуството на метан, велат активистите. Во тек е постапка до крајот на годината да се изнајде начин за реанимација на депонијата. Општината има обезбедено 50.000 евра со кое што треба да обезбеди фирма која што ќе изготви техничка документација за реанимација на Буково. И тоа мора да се направи, да се работи паралелно со изградбата над регионалната депонија во Новаци. Токсичниот чад негативно влијае на здравјето на луѓето. Депонијата ја загадува и почвата, воздухот, површинските и подземните води. Хриѓани многу често се жалат, во утринските часови чувствуваат миризбата. Иако не чувствуваме како зимно време што чувствуваме, но дури и истражувањата покажаа дека нашите деца во училиштата и градинките летно време се поизложени на токсичен воздух. Буково како високоризична за животната средина со националниот план за управување со отпад, но и со препораките на УНЕСКО требаше да биде затворена најдоцна до 2020 година. Конечно решавање на проблемот со депонијата Буково ќе се случи во 2027 година. Тоа е рокот кога е најавена изградбата на регионалната стандардна депонија во општина Новаци. Општина Охрид доби 8 прочистувачи на воздух од програмата на владата на Република Македонија, кои ќе бидат поставени во основните училишта во општината. Оваа мерка е дел од програмата на владата за подобрување на квалитетот на воздухот и покажува сериозен напор за намалување на критичните концентрации на штетни честички, како што се PM10 и PM2,5, кои представуваат главна закана за здравието. Се работи за напредни системи за прочистување на воздухот од реномираниот германски производител Мани Хумел, кои ќе помогнат во елиминацијата на вируси, бактерии и микроорганизми, создавајќи потполно безбедна средина за учење и работа во училишните објекти. Овој проект значително ќе придонесе за подобрување на условите за настава и намалување на ризиците од аерозагадувањето, особено за учениците, посочи градоначалникот Пецаков.
И ова лето се покажа потребата од брод амбуланта во насока да се придонесе кон поголема безбедност на капачите и учесниците во водниот сообраќај на Охридското езеро, да се скрати времето на транспорт на пациенти до медицинските установи, како и да се дава логистичка поддршка на сите манифестации што се одржуваат на вода, како маратони и регати. Првиот човек на Охридскиот Црвен крст, Сашо Точков, вели дека Охрид треба да добие брод амбуланта по сите потребни стандарди и опрема и да функционира не само во текот на летниот период, туку и преку целата година. Црвен крст Охрид не се откажува од идејата за брод амбуланта и понатаму работат на изнаоѓање начин за реализација на истата. Ова време пред 4 години беше пуштен во употреба во Охридското езеро првиот брод амбуланта со медицинско спасувачки тим. Бродот на единицата за безбедност на вода на Црвен крст Охрид тогаш бесплатно и го отстапи граѓанин, но зата и понатамошната институционална поддршка за негово функционирање. Потребата од мобилни екипи кои ќе можат да интервенираат за кусо време и на најоддалечените места на крајбрежјето на Охридското езеро преку воден пат е повеќе од очигледна, особено во летниот период. Црвениот крст прави огромни напори на вистина со странски компании, странски инвеститори за да може да Охрид на вистина биде подготвен и на тој начин, не само да се грижи со бродот амбуланта за летниот период, него во текот на целата година да може да обслужува и Основната идеја е да се овозможи транспорт на повредени до медицинските установи, што многу ќе ги олесни проблемите кои ги имаат брзата помош и здравствените служби, што треба да интервенираат на оддалечени места од централното градско подрачје, посебно во лето кога е најголем сообраќајниот метеж. Обслужува и транспорти кои што се брзи, ефикасни од болница до болница или од место до место, од Струга да може да се со брод амбуланта донесе до кардиолошки за Заводот за кардиоваскуларни заболувања или некоја скршеница од градиште да може лесно да се и брзо да се транспортира до Институтот за ортопедија. Бродот амбуланта кој функционираше само 2 сезони сега е оставен на брегот кај каналот Студенчишта како потсетник за подигнување на свеста и за сите надлежни дека на Охрид му е неопходен таков пловен објект. Спасителите и парамедиците на Црвен крст Охрид оваа сезона само во јули имале 9 интервенции на спасување давеници и 100 на укажување прва помош при скршеници, повреди, колабирања и сончаници. Од 11 до 15 август во организација на Младински центар Охрид ќе се одржи третото издание на Недела на млади, мултидисциплинарна програма наменета за млади, уметници и креативци по повод Меѓународниот ден на младите 12 август. Програмата опфаќа уметнички и музички работилници, филмски проекции, мастер-класови, јога, изложби, музички настапи и предавања, а активностите се распоредени низ 5 дена со утрински, дневни и вечерни содржини. Настаните ќе се одржуваат во и околу просториите на Младински центар Охрид во поранешната касарна и се бесплатни и отворени за јавноста. Сите заинтересирани млади се поканети активно да се вклучат и во волонтерскиот тим кој го поддржува настанот. Неделата на млади е простор каде младите може да се изразат, поврзат и инспирираат едни со други. Преку уметност, музика и диалог сакаме да го поддржиме нивниот личен и општествен развој, велат од тимот на Младински центар Охрид. За една година угостителските услуги во земјава поскапеле за 5%. Цените на угостителските услуги во јули се зголемени за 5% во споредба со истиот месец минатата година, објави Државниот завод за статистика. Гледано по групи, цените во угостителството во однос на јуни се зголемени за 0,4% кај храната, 1,6% кај алкохолните пијалоци, 0,9% кај безалкохолните пијалоци и за 0,2% кај ноќевањата. Од Државниот завод за статистика информираат дека цените на угостителските услуги во јули 2025 година се зголемени за 0,5% во однос на претходниот месец јуни. Во периодот јануари-јули во однос на истиот период лани се бележи зголемување за 5,3%, додека во однос на декември 2024 година зголемувањето е за 1,6%. Почитувани гледачи, ова е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Пријатно!